Во периодот по бербите на овошките, сѐ додека има вегетативна лисна маса, потребно е да се изврши фолиарна прихрана со бор и со цинк, за да се обезбедат растенијата со овие два многу значајни микроелементи кои се од огромно значење за развојот на овошките, го подобруваат плодоносењето и придонесуваат за квалитетот на плодовите. Сега е момент, на крај на вегетацијата, да се врши третман, односно апликација со нашите течни минерални ѓубрива на база на бор и цинк, све со цел да се добие подобар квалитет на плодот и поголем принос на бараната земјоделска култура. Борот како елемент во растенијата ја поттикнува делбата на клетките, формирањето на цветни папки, цветањето, се подобрува движењето на јаглехидратите и калциумот во плодовите, што се одразува со подобар квалитет. Со третирањето сега, растенијата го складираат во ткивата на гранките околу папките и на пролет станува многу лесно достапен. Борот на растението му е од огромно значење, бидејќи има функција во дооформувањето на цветните органи и учествува во оплодувањето и заврзувањето на плодовите. Без бор и цинк нема добро оформување на цветните папки, а тоа е сега во овој период негде во завршување на вегетација. Покрај со бор, растенијата мора да се добро снабдени и со цинк, и тоа исто сега во овој период од годината треба да се изврши фолиарната прихрана и за бор и за цинк, со што овошките стануваат поотпорни на доцните пролетни мразеви. Растенија кои што не се обезбедени со цинк во тек на вегетација формираат мали закржлавени листови, леторасти со кратки интернодии. Во сите подобро снабдени земјоделски аптеки, земјоделците можат да ги најдат течните минерални ѓубрива на Алкалоид, Органобор, цинк хелат и цинк со бор за фолиарна прихрана.